Да сте живи и здрави. На крајна порака за Божик, еве на неколку часа сме пред Христовото раѓање. Дечињата и оваа година учествуваа масовно на оваа литија. Празникот почна уште денеска со вечерната богослужба, која се служи заедно со Василева литургија. Тоа само 3 пати на 3 празници се служи така, за да се истакне големината на празникот. Обично празниците почнуваат со вечерна, но само Божик и Богојавление и Великден почнуваат со вечерна заедно со литургија. Божик, ако не беше Божик, немаше да го имаме ни Великден. Така. А пак Богојавление е празник кој ни ја објави Светата Тројца, во која што веруваме Отецот и Синот и Светиот Дух, а за Великден што да се каже за најголемиот наш празник, бидејќи нас од нетрулежност, од трулежност не приведе во трулежност, од смртност во безсмртност. И затоа заедно со Божик и Богојавление и Великден се трите најголеми празници во нашата православна вера, кои ги почитуваме, еве како што гледате, убава традиција направиле неколку години на нас, веќе децата го објавуваат Рождеството Христово низ улиците на градот и традиционално доаѓаат во црквата, овде после богослужбата, значи да си го честитаме празникот, да го објават Воскресението и колку Господ ни дал можност да поделиме некое дарче за децата што се трудат и во духот на ангелите да ни го објават Рождеството Христово. Нека е за многу години честит празник да биде. Христос се роди на многу години. Еве честитки од општината. Да. Верувате дека ова што денеска му се случи на Делчево, ова гледка толку многу дечиња насмеани заедно со своите родители, ова убава организација од страна на нашата најубава епархија во државата Делчевска Каменичка, начело со неговото пресвещенство Господи Марко, нашите отци и сега го сите добронамерни граѓани и оваа убава организација од страна на нашата детска градинка. Нема човек, нема ниту еден градоначалник кој што може да биде посреќен од ова што денеска ни се случи. Јас како градоначалник уште на стартот на годината сакам да порачам пред сите имаме берекет, здравје, благосостојба, здрав разум во нашата убава епархија Делчевска Каменичка, на сите граѓани на општина Делчево, на сите православни верници сакам да им посакам пред сите да се живи и здрави, да имаат многу среќа, но никога да не ја губат надеждата, затоа што гледа дека со многу малку дадена рака и љубов од страна на нашата епархија, ние денеска имавме величествен настан и еден од нашите најубави и најголеми празници денеска навистина изгледаше преубаво и совршено. Ви честитам и на вас, наш владико, честитам на нашата епархија, на сите отци, на детската градинка, но најмногу им честитам и на нашите прекрасни дечиња кои што денеска го наполнија храмот овде во срцето на Делчево и оваа порака е дека така треба да изгледа секоја недела кога се служи литургија токму во нашиот храм. Ова нека биде порака, нека биде една владена рака, нека биде пример за тоа како се сака верата и како се сака традицијата. Да сте ми живи и здрави. И да продолжиме во овој дух празниците да ги славиме заеднички со сите во храмот, со литургија и после литургијата да се дружиме и да го прославуваме, да продолжиме литургијата на многу години, да биде живи и здрави и честитки. Христос се роди на многу години, живи и здрави секој ден. Христос се роди, навистина се роди.